Владата не би можела да укажува на дадени политички субјекти или на било кои граѓански организации на граѓани, на кој начин тие самите чувствуваат потреба да ги пренесат нивните информации за кои што сметаат дека јавноста треба да знае, преку вас медиумите кон јавноста. Тоа што можеме да кажеме дека владата, ние секогаш и во секое време тука сме обезбедувале и преведувач и функционираме по принципот и концептот кој што го промовираме на едно општество, за кој што дефинитивно имплементацијата на законот за јазиците во Република Македонија само ќе биде една комплементарна, додадена вредност на овој концепт во интерес на сите граѓани на Република Македонија. Не би можеле да коментираме настапи на, како влада, не би можеле да коментираме настапи на политички субјекти, бидејќи тоа едноставно не е наша работа. Добро, сепак, меѓутоа знаете дека Македонија има поделена власт, така? Имаме законодавна, извршна, судска власт. Ние сме извршна власт. Ќе те замолам во собрание да го адресирате прашањето, сепак станува збор за пратеници, во собрание имате и служби кои што работат, имате и претседател на собрание, Собранието на Република Македонија е посебен дел од власта во Република Македонија. Владата не може да се меша во нивната работа.